Семејството на Драган и Виденка Спасевски се наши долгогодишни корисници на правото на социјална парична помош, повеќе од 25-6 години го користат истото. Изложени биле секогаш на некои специфични, би рекол, социјални ризици во кои излегувавме во пресрет во онаа мера во која тоа законот го допушташе. Новата, би рекол, состојба здравствена што ја има Драган, од негова страна пројави потреба да во декември месец побара да го оствари правото за помош и нега од друго лице кое е во постапка на одлучување. И, за жал, сумата на пари која во овој момент ова семејство ја користи е релативно мала и во неможност да може да си ги остварат соодветните потреби, али затоа па и она што новата законска регулатива, се надевам дека во овој месец ќе биде затворена, ќе даде можност да повеќекратно износот се зголеми и со самото тоа се релаксира нивниот социјален, би рекол, проблем кој во овој момент, ради и месеците во кои сега функционираме, му е итекако тешка. Во овој момент ова семејство, покрај социјалната парична помош, прима два оброци од Народната куќа. Во очекување, пошто има поднесок за еднократна парична помош, ќе му излеземе во пресрет и паралелно очекуваме да го оствари правото на помош и нега од друго лице.